До крајот на мај екстракти од канабис во аптеките во Македонија. Имено две барања за увоз на суровина од која ќе бидат произведувани препарати на база на канабис се поднесени до Агенцијата за лекови и медицински средства. Истите се одобрени и се очекува суровината за производство да биде во Македонија до крајот на следната недела. Очекуваме првите проверени и контролирани производи на база на коноп во аптеките да ги имаме до крајот на мај оваа година. Односно, очекувањето е до крајот на мај овие производи да станат достапни за сите пациенти во Република Македонија. Тодоров нагласи дека на пазарот во Република Македонија за медицински цели ќе бидат достапни препарати од коноп, кои ќе се користат за малигни заболувања, за заболени од мултиплекс склероза, заболени од ХИВ и тешки епилептични синдроми од детска возраст. Во делот на постапката за правно регулирање на оваа материја, донесовме правилник со кој се регулира ставањето во промет на препаратите од коноп. Правилникот пропишува издавање на лекарски рецепт на препарати кои содржат најмалку 0,2% ТХЦ, за индикациите кои веќе ги споменав. Она што би сакал да нагласам е дека со правилникот не ја ограничуваме дозата на ТХЦ и оставаме тоа да го одредат лекарите согласно потребата и состојбата на пациентот. Инаку, директорката на Агенцијата за лекови и медицински средства, Марија Дарковска Серафимовска, информира дека правните лица кои се заинтересирани веќе можат и се создадени сите услови да аплицираат за добивање дозвола за одгледување марихуана.